Во пресрет на 1 мај, Меѓународниот ден на трудот и денот посветен на работничката борба, дебатното кино Контра кадар организираше проекција на филмот Солта на земјата, американски филм од 1954 година, која обработува темата штрајк и кој бил еден од првите филмови забранети во Холивуд. Во филмот автентично е прикажана работничката борба во рударско Ново Мексико, изразена преку штрајкови организирани од синдикатот со цел да се изборат за работничките права и подобар живот. Интересно е што иако во тој период немало феминистичко движење во Ново Мексико, жените активно и рамноправно учествувале во организирањето на штрајковите и покрај сексистичките испади на некои од работниците, сепак преовладувала машко-женската солидарност. Филмот се базира на штрајкот кој се крена во 1951 година во Ново Мексико и го кажува како компанијата, рударите, тоест работниците и полицијата реагираат и какви се нивните релации за време на штрајкот. Битно е да се спомни дека овој филм е снимен во некој неореалистичен стил, каде што нема толку актери, туку вистински за работници, нивните фамилии се снимени и се учесници во филмот. Гостин на дебатното кино беше Хактан Исмаил, активист во Движењето за социјална правда Ленка, кои 1 мај ќе го одбележат со протест. За оваа година имаме многу позитивна клима пред 1 мај, именно синдикатите ќе организираат конечно протест за 1 мај. Битно е да се нагласи дека тоа не е празник кој што го празнуваат работниците, него тоа е ден кога тоа е ден кога треба да се собираат работниците за да ги решат своите проблеми, односно на пример оваа година има дефинирано конкретни барања таа да кажам една синдикална координативно тело на синдикални организации и две политички организации, од која едната е Ленка, као Движење за социјална правда и солидарност. Така да ние имаме три дефинирани барања. Ленка баше добро да дојди на киното, затоа го поканивме еден од членовите на организацијата, за да промовираме Ленка како вистинска сила која ги брани работничките права и се бори стварно за социјална правда. После проекцијата на филмот се дебатираше на оваа тема, што значи 1 мај и како треба да се одбележи.